Вториот круг од локалните избори во Македонија финишира со позитивна оценка, како од домашните, така и од странските набљудувачи. Според граѓанската асоцијација Москва го следеше изборниот процес во вториот круг со 1000 набљудувачи, со што беа опфатени околу 50% од гласачките места во секоја од општините во кои се спроведуваше втор круг. Изборите поминале во фери демократска атмосфера. Според извештаите и информациите добиени од набљудувачите, прелиминарната оценка на граѓанската асоцијација Мост е дека и вториот круг од локалните избори овозможи граѓаните слободно да излезат и да го дадат својот глас, а гласањето се спроведе во фер и демократска атмосфера. Иако недостатоците остануваат, вториот круг на локалните избори беше конкурентен и одржан во обкружување што ги почитува темелните слободи, кои што пак придонеле до спроведување на фер и демократски избори. Велат од мисијата на ОПСЕ ОДИХР. Партиите се бореа за поддршка и надвор од нивната традиционална база, иако повремено користеа агресивна риторика. Изолирани случаи на злоупотреба на административните ресурси и купување гласови беа пријавени. Почитувањето за темелните слободи придонесе да се спроведат демократски избори. Во Вишото јавно обвинителство Скопје, односно во Основното јавно обвинителство Скопје, регистрирани се две кривични дела поврзани со изборниот процес за текот на вчерашниот ден. Основното јавно обвинителство Скопје, регистрирани се две кривични дела поврзани со изборниот процес за текот на вчерашниот ден. Обвинителството велести со така постапува во предистражна постапка и против едно лице кое вршело притисок на негови вработени да гласат за определен кандидат, сослушани се две лица и се преземеат дејства до целосно расветување на случајот. Од мисијата на ОПСЕ ОДИХР дополнително на денешната пресконференција посочија дека медиумите обезбедиле балансирано известување за време на локалните избори.